Во делот на справување со загадувањето ќе не бидат потребни мерки и чекори од секој од нас поединечно. Но за оние најважните, пред секои се однесуваат на сообраќајот, предвидена е во програмата набавка на 50 електрични автобуси. Воедно ќе воведеме и субвенционирање на набавката на и вградувањето на плински уреди. Ова е еден од главните предизвици и вклучително една од најголемите одговорности со оглед на огромната поддршка која доби ВМРО-ДПМНЕ на последните избори.